Ивелина Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во ОСУ. Дождовите предизвикаа поплави низ неколку локации низ државата, забележане и зголемен водостој на дел од реките пред се во западниот дел од државата. На истокот може да се оцени состојбата како бидна, но сепак од УХМР предупредуваат на максимална внимателност. Инаку, како што слушнавте и предмалку вчера, најкритично беше во Кичево, каде што беа евакуирани над 200 лица. Што е, од 5:30 сабајле почна да надојдуваат вода. Сега за прв пат доаѓаат до куќи што никогаш не дошле едно 30 години. Сите домови се поплавени. Нема дом што не е поплавен. За жал од страна на општинските органи никој не излезе на терен и се однесуваат како да не се случуваат се ова и да не живееме во Кичево. Повторно поплаване пате, над 1,5 метри е сега долу во кујчите, значи све се пропасте, значи немаме веќе излаз. Молиме, значи, до државата, значи, надлежните да земат, значи, за нас нешто да ни се помогне, веќе сме на улица. Ова е втор пат, значи, се уништува за месец дена, значи, втора не паѓа. Пред една недела, две не пате поплава, не знаев неке да одне, не донесе овде. Сега исто пак поплава дојде, док е патот е извајна поплавата. Значи, таму не се живее. Имаме околу 206 луѓе евакуирани во моментот во спортската сала Иванидол. Значи, течението на река Зајашка е веќе поплавено од населба Пашино до долу во Пилевска. За голема среќа наша немаме повредени, значи повлечени се сите семејства што се најризични покрај течението на реката и очекуваме бројот, како што гледам, да се зголеми до 200-230 луѓе да имаме моментално овде евакуирани. Премиерот Мицковски од Минхен порача дека Македонија е за европска интеграција, но дека таа интеграција треба да биде предвидлива, а не процес без крај. Со овие пораки Мицковски ја заокружи повеќе дневната посета на Минхен, во рамки на која освари и повеќе средби на маргините на безбедносната конференција. На Македонија не и треба процес без крај, туку заслужена и предвидлива европска иднина. Оваа порака премиерот Мицковски ја испрати од тркалезната маса, отворена врата или отворен крај, исполнување на ветувањата за проширување на Европската унија, во рамки на Минхенската безбедносна конференција на која присуствуваше и еврокомесарката за проширување Марта Кос. Мицковски вели дека владината делегација ја користи секоја можност и средба за да ја принесе пораката дека Македонија одамна заслужи да биде дел од европското семејство. Сака да се бори, дека за нас членството во рамките на Европската унија не е милост, туку е нешто кое што одамна го заслуживме. Да укажеме на сите, би рекол, неправилности, да укажеме на сета неправда која што нас не е нанесена и како народ, и како држава, но истовремено и да потенцираме дека суштината е да не се сруши имиджот и кредибилитетот на самата Европска унија. Имаме чувство и македонските граѓани чувствуваат фрустрација и имаат чувство дека некој од самата Европска унија од внатре како да сака тој имидж и тој кредибилитет да го уништи. Ние ќе се бориме. Тоа е целта на оваа вода. Секаде каде што идеме ќе се бориме и ќе зборуваме македонската приказна. Таа е тажна, таа е полна со предизвици. Но секогаш да знаете дека Македонија победува, така ќе биде во овој случај. Со овие пораки Мицковски ја заокружува повеќе дневната посета на Минхен во рамки на која оствари повеќе средби на маргините на безбедносната конференција. Европската интеграција на Македонија беше во фокусот и на средбите со првиот човек на Европскиот совет Кошта и со холандскиот премиер. Со украинскиот претседател Зеленски разговарале за актуелните безбедносни предизвици во Европа, за потребата од единство и солидарност и за праведен мир. Мицковски се сретна и со Ричард Гренел, специјален пратеник на Трамп за специјални мисии, со генералниот директор на Американскиот еврејски комитет и со представници на повеќе европски компании со кои биле разгледувани можностите за инвестирање во Македонија. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. Министерството за образование од денеска ќе има средби со универзитетите во обид да ги убеди универзитетските професори за добрите намери на измените на Законот за високо образование, откако во јавноста исплива серија проблематични законски одредби.
Нацрт законот за високо образование ќе оди на тест пред академската јавност. Монги почнува јавните дебати на сите 6 државни универзитети. Додека ресорната министерка тврди дека строгите критериуми и Шангајската листа се патот до квалитет, дел од филата веќе алармира дали државата со овие реформи навлегува во универзитетската автономија. Министерката неколку пати порача дека текстот е прикачен на ЕНЕР, а секоја критика или сугестија ќе може да се испрати по електронски пат до МОН. Ти гледам дека во најголем број нема никакви забелешки, спорни остануваат неколку членови за кои што треба да се договориме и издискутираме. Но потенцирам, како што веќе и кажав, ние веќе немаме време да си играме со образование и наука, немаме време за просечни и подпросечни резултати кои не доведоа во оваа ситуација, мора да тргнеме напред. Кратењето на студиските програми е една од спорните одредби за дел од студентите и професорите. Во Македонија има 34 високообразовни установи на кои има вкупно 1300 студиски програми. Според новиот закон ќе се ревидираат оние кои нема да исполнуваат услови ќе се укинат, но тука не спаѓаат оние студии кои се од национално значење за државата, без оглед колку студенти годишно се запишуваат. Реакциите од филата главно се однесуваат и на построгите критериуми за напредување, односно изборот во научни звања кој предвидува објавување на научни трудови во меѓународни списанија со импакт фактор. Ова се прави за конечно еден од универзитетите да се најде на престижните ранг листи како Шангајската. За да се добие место на оваа листа, еден универзитет годишно треба да објавува најмалку 1200 научни трудови со импакт фактор. Кај нас најстариот универзитет Свети Кирил и Методи годишно објавува од 300 до 500, а во меѓувреме МОН редовно објавува огласи за финансирање на научни трудови за академската фела. По досегашната ревизија на високообразовните установи и институти досега се донесени решенија за затварање на 14 приватни научни институти и еден приватен факултет. Миријана Давидовска, Сител телевизија. СДСМ со нови обвинувања за работењето на власта тврда дека фирма блиска на власта добила 74 тендери со над 17 милиони евра. Од владеачката ВМРО ДПМН возвраќа дека станува збор за популистички обвинувања. 74 тендери вредни 17,6 милиони евра за само 2 години добила оваа фирма. Ленди Груп, Доел, Скопје. Наглиот раст на склучените договори започнува во 2024 година, продолжува во 2025 година, па се до денеска. Само минатата година 59 склучени договори, најголем дел од општините раководени од ВМРО ОКГ, организирана криминална група. СДСМ, што ги брои овие тендери последните 2 години, треба да ја прошири пресметката на изминатите години кога тие биле на власт и ќе дојде до заклучок дека истата ова фирма можеби и двојно повеќе тендери има добиено во време кога институциите ги управувале СДС заедно со ДУИ. Така што ова е едно популистичко обвинување. Кошаркарите